Здраво, дечки, значи, не знам зошто јас не снимав по многу долго време, ама јас се извинувам, оти 2 месеци, она, 2,5 месеци не снимав, не знам ја зошто. Оти ми беше досадно, сакав цело лето намира си го поминам и се заборавив дека и снимав плюс видеа, ама сакав нови видеа снимам, сите видеа што ги снимав не го испаѓаа. Па затоа, еве, добре дојдовте во ново видео. Нема да објавувам секој ден, значи имаме училиште и појче за учење, а плюс имам многу за, не за многу за учење, плюс малце да оставам слободно време, значи, ќе снимам еднаш 2 недели или еднаш во една недела, не знам. Нема ви снимам еднаш во 3 дена, значи ќе ви снимам многу поретко. Оти, знаете, имам многу одврски, затоа од сега ќе имам и поубави видеа. Еве, како што гледате сега, друго снимам видео, во имате геймплеј кај што играме со едно другарче на училиште Майнкрафт, па Роблокс, после ќе имате геймплеј, паркур, па, еве, друго зборувам ова да ви кажам и кога ќе се враќаме со сите оние игри што ги играме и напишете во коментари кои игри сакате вие да ја играм. Знам дека немам субскрајбери, ама ќе почнам да пробувам да добијам она субскрајбери, затоа ќе се трудам. И ќе играме сите игри вие што пишувате, ќе снимам видео кај што се трејдам со фоловерите, ако сака некој трејд во Steal a Brainrot или во не знам што било. Не скемам, знаете, оти, фак. И да знаете, не скемам. Фак за видео, дур зборувам овде, гледам овде геймплеј и фак за она што се створи. Океј? И да знаете, не скемам, па можеме да се трејнаме. Јас многу сакам Rainbow Brainrot да се трејнам, оти Rainbow ми треба, сакам цела база ми е со Rainbow Brainrot, оти веќе цел трет спрат ми е Rainbow Brainrot. Па затоа јас би сакал да се трејнаме малце офер, малце да ми дајте бонус, ама знам дека сите од мои фоловери се слаби, оти имам 1000, ама само еден, само три фоловери од тие 1000 ме гледа, ама не ни пишува ни коментари тие три, па затоа ќе најдиме нови фоловери, па може се трејдат тие, не знам. Па затоа сега, еве, се враќаме и ете, ќе снимаме и Майнкрафт, да знаете, и не знам некои други, многу блок сигурно. Значи, Майнкрафт, има многу идеи за Майнкрафт, па затоа. Оној светот мој што го играв, има многу идеи за него, за правиме нешто. Така да, се враќаме и real life видеа ида, ама тие real life видеата ида после, не знам, кога ќе ми купам нов телефон, појма немам. Негде кај, отприлика, ќе ми купам нов телефон, отприлика, не знам, за Нова година муш и пуч, ама за Нова година 5% шанси има. Ама после муш ми купа негде март, муш следниот, значи за една година ќе ми купа нов телефон со преубави камери и ќе ви снимам тогаш прејаки видеа, ама за сега ќе ви снимам малце кратки видео од кај мајка ми телефонот и таа има преубави камери. Па затоа ќе имате малце real life видеа. Значи, очекувајте во еден месец да објавам четири видеа. Едно, две видеа се Майнкрафт, едно видео да речеме Roblox или две Roblox, еден Майнкрафт и еден real life видео. Челендж, може некој добар. Па затоа уживајте во контентов и ете, гледајте геймплеј сега. Па јас многу долго го направив ова, ама ај, остави се. Затоа оставете лајк и субскрајб и одиме со камбек. И ту таму да се вратиме камбек и да знаете да се враќаме. Има многу идеи уште за видеа, не можам сега да ви ги кажам. Сакам цела година да искинем од камбеков. И толку. Ќе играме квизови понекогаш, кога ќе поидам Прилеп со Петар, прејаки видеа ќе снимаме, затоа оставете лајк и субскрајб за да не ги пропуштите тие видеа. Ама знам дека никој не го гледа видео што не ми е субскрајбер, затоа не, unsubscribe ми се слободно, ти не ми се снима, ама ај ќе видам го ќе оди, па затоа, како викам. Па, тоа е. Не знам се што зборувам, ама Па толку, да. Ќе имате прејаки видеа. Не знам, со нешто што е по име, нем шорцој, не шорцој. Сеа, за шорцој, сите ми се кринџ, па затоа сакам да ги избришам сите. Не знам, јас повеќе сум на TikTok, сеа нич YouTube шорцој не гледам, сеа само TikTok гледам. И овде имам лаг, валда, гледај колку кочи братов на геймплеј. Ајде. И ништо. Тоа е, така да. Ето. Не знам ја што да спорувам, чукнат сум. Па затоа се гледаме во следниве видео, очекувајте следно видео во ова недела. Чуче, за мују, ама нема снимам за мују роден ден. Ето ти се, добро, небитно. Нема снимам за роден ден. Ама ќе снимам некој видео кој ќе сум во игротека. Ама не. Не знам се какви ќе испадна, ама многу ми е гајле ако ќе испадна грди. Ама мож некош ако ми се снима, ако имам време, можам два пати неделно да објавам, некош мож еднаш да објавам во две недели, значи тоа обично ќе си оди еднаш неделно, еднаш во 7 дена. Ама може еднаш, ако немам време, да објавам еднаш во две недели или еднаш во 14 дена, исто е. Или два пати во 7 дена, не знам јас. Два пати во една недела мож објавам, мож три пати ако имам доста време за кратки видеа, нешто по име, не. Значи и глупи видеа ќе објавуваме, ама сеа ајде одиме камбек да се вратиме со прејаки видеа. И ето. Очекувајте следно во недела или можеме, или ај ќе пробам да објавам и сабота и недела. Сабота за Steal a Brainrot апдејтон, а недела не знам кај што играме, по име на. Сабота, фак. Сабота само за Steal a Brainrot апдејтон, Grow a Garden не играм повеќе. Plants vs Brainrots почнав да играм, ама ми се досади, ама ај ќе ја играм, ај, не знам, по име не, ќе видам. Ама знам дека Жаре го гледа видео и ќе ми вика, па ако не играш Grow a Garden, утре ми ги даваш, па ќе му ги дам, ама не сум сигурен за се. Ама ако квитам, ќе му ги дам нормално петоите мои, ама и тој не игра Grow a Garden, не знам зошто вика дека Grow a Garden по Steal a Brainrot, ко Steal a Brainrot повеќе играме, ама ај се. Така да ќе правиме и challenges во игри, во real life, немам појма тоа. Ќе видиме, затоа оставете лајк и сабскрајб. И се гледаме во следни видеа. А зборувам глупости заради ова што треба да заврши глупаво што е. Ова. Ова. Ова бе, ама геймингов кај што играм. Иначе музикава ќе исклучам. Ако сакате, не да ви остам бе. А бе, не многу долго ќе видеото остаи. И затоа, да. Еве, ќе почекате геймплеј, затоа имам и новата, тоа го знаете веќе. И Grow a Garden се ако сакате ќе играм, ама јас не ми се, what the fuck. А, ме слушате? Океј, чекајте да влезам пак. Е, сега валда ме слушате. Па затоа се гледаме, еве, да заврши геймплејов. Затоа тоа беше тоа за ова видео. Еве го и пробаме трола глупиов и му вратив карма. Па затоа тоа беше тоа за ова видео. Ставете еден лајк и сабскрајб за камбек. И ето. И најди, не, најди, ќе ви снимам, дечки, ама тоа компјутеров ми е малце забранет, па да речеме не можам многу да играм. Ама после, валда, после 30 ноември ќе ми го пушта компјутеров, ќе можам да снимам видео. Па затоа тоа беше тоа за ова видео, ставете лајк и сабскрајб. Се ќе ве оставам да догледате геймплејов и тоа е тоа. Така да, ајде, чао!